И Основното училиште „Синиша Стоилов“ од Зрновци се вклучи во кампањата „Биди модерен, селектирај паметно“, што изминатата недела се реализираше во соработка со компанијата „Екопак Хит“ од Кочани. Целта на кампањата беше учениците да се едуцираат за поимот разделно собирање на отпадот од пакување, како и негово правилно селектирање. Исто така, тие требаше да научат и за правилното искористување на контејнерите во боја, со истовремено дефинирање на процесот рециклирање, негов опис и значење. По завршувањето на обуката, во училиштето се одржа средба меѓу учесниците и претставници од компанијата, носител на кампањата. При тоа беше искажана оценка дека активноста се реализирала успешно. Во кампањата беа вклучени сите ученици од прво до четврто оделение од Централното и од Подрачното училиште. Тие присуствуваа на едукација. Едукацијата се состоеше во два дела. Едниот дел беше презентација со наслов „Биди модерен, селектирај паметно“, а по презентацијата се спроведе и интерактивна работилница на која на учениците им беше дадена можност и да дискутираат и да споделуваат впечатоци и сознанија. По овие завршени активности сметаме дека целта на овие едукативни часови е постигната и дека учениците веќе знаат правилно да го селектираат отпадот, знаат да ги користат правилно контејнерите во боја, знаат да го објаснат процесот на рециклирање и секако потребата од штедење и чување на природната околина. На обуката што се одржа во Централното и Подрачното училиште „Синиша Стоилов“, учениците се запознаа со материјалите што се користат за пакување, нивниот начин на добивање и заштедата што произлегува од рециклирањето. На сите паралелки од прво до четврто одделение кои беа вклучени во кампањата, компанијата „Екопак Хит“ им подели пофалници и награди, а училиштето од Зрновци доби благодарница за учеството во програмата.